Временска прогноза на Телма Телевизија. Студеното време ќе се задржи и викендов, така што и утре ќе имаме подпросечни температури. Ќе биде променливо облачно повторно во делови од земјава, особено во планинските региони, ќе има услови за провејување на слаб снег, но ќе биде, како што реков, променливо облачно повторно на места со сончеви периоди, исклучително студено како наутро, така и преку ден. Ветерот утре умерен, повремено засилен, претежно од северен правец. Минималната температура очекуваме на неколку места да се спушти под минус 10 степени. За Скопје прогнозирана минус 8, максимум само до 4 степени, како и во Куманово и Велес. Тетово 3, Гостивар 2, во Маврово прогнозирана минимална минус 15 степени. Овде максимум исто под 0 до минус 5 степени, што значи таму ќе биде исклучително студено како наутро, така и преку ден. Нешто слично и во Крушево, Охрид и Битола, како и Прилеп до 3 степени, Притор 2, во Дебар минимална минус 9, максимум само до 3 степени. Во југоисточните делови од земјава за степен 2 пониска дневна температура во споредба со денешната, Гевгелија минимум минус 4, максимум до 7 степени, Демир Капија и Дојран 6, Кавадарци 5, и во Струмици и Радовиќ ќе биде студено како наутро, така и преку дена со оглед на тоа што ќе имаме и ветер, ќе се чувствува и уште постудено. Берово наутро минус 13, овде максимумот исто под 0, минус 2, Крива Паланка 0, овде ќе има услови за провејување на слаб снег, Виница и Свети Николе до 4 степени, Штип утре максимална дневна само до 5 степени. Слична временска состојба ќе имаме и во недела, минимум од минус 14 до минус 5, максимална дневна температура во интервал од 0 до 9 степени. Во понеделник и вторник имаме стабилно време, ќе биде претежно сончево, можна студено наутро и во текот на следните денови, но забележуваме пораст кај дневната температура, така што ќе се чувствува нешто попријатно во текот на денот. Максимумот за понеделник до 12 степени, вторник дневна температура во интервал од 6 до 14 степени. Останете со програмата на Телма и пријатно!